Дождовите и влагата не го демнат само земјоделието. Годинава тие удрија и по профитот на пчеларите. Откако започна сезоната на собирање мед, пчеларите од Кочанско-виничкиот регион се жалат на слаби приноси. Сѐ уште владее стравот кај нив од евентуалната појава на америчкиот рулеж, кој би бил фатален за целото производство. И покрај тоа потенцираат дека се презадоволни од квалитетот на медот, кој ја држи истата цена и се продава од 250 до 300 денари за килограм. Производство имам од 2004 година. Пчелите се во село Нивичани, а јас сум од Кочани. А медот се ваде почнувајќи од јуни, па зависи, некои вадат дури и во септември. Оваа година слабо. Од временските прилики. Многу дожд врнеше и послабо. Цената е иста како и ланската година, 300 денари од килограм. Пчеларите додаваат дека ако во скоро време температурите не се вратат во нормала, ситуацијата до крајот на летото може да стане уште покритична за секој сегмент од полјоделството.